Претставници на медиумите, почитувани присутни, врз основа на програмата за општа туристичка пропаганда на општина Куманово, општината веќе втора година поред објавува јавен оглас и конкурс за избор на сувенир на општината. И оваа година општината преку своите претставници, формирана комисија, направи избор и одлучи да сувенирот Пиле копче, женски накит, кој што е составен дел од традиционалната кумановска носија од 20-тиот век, биде сувенирот на градот и на нашата општина. Изработката е изработена од страна на нашата сограѓанка Јелена Спасовски. Ја користам оваа прилика да на неа лично и се заблагодарам за вложениот труд, а исто така да се заблагодарам и на сите останати учесници на конкурсот, вкупно беа 10, кои што земаа учество во самиот конкурс и дадоа допринос да истиот резултира со една ваква конечна реализација. Воедно ја користам приликата да се заблагодарам и на членовите на комисија, кои што навистина направија еден прекрасен избор. Општина Куманово, во рамките на своите финансиски можности, овој труд ќе го награди со 30.000 денари, а исто така и изработувачот на сувенирот ќе преземе обврска да изработи 10 вакви сувенири, кои што општината ќе ги користи понатаму за наша презентација и промоција и исто така ќе ги доделува во форма на подароци на одредени делегации и при посета на одредени градови. Уште еднаш сакам да се заблагодарам на сите учесници на овој конкурс, на сите вас кои што дадовте допринос во делот на нашата програма и нејзиниот понатамошен развој во делот на туризмот и културното воздигнување на градот. Благодарам.